Тапанджи, тела лични од сите страни. Удрете громогласно вашите тапани, да се чујат гласни пораки, аманети, радост, среќа и добрина, кои икони да се свети. Ех да можам војна да објавам на војните, да можам сонце да им донесам, сонце топло и сјајно и на облаците, ех да можам. Ех да можам и на нашето сонце да му ги помножам зраците, да можам на момчињата да им ги вратам песните од сокаците, да ги вратам и момите, кај што кили ми распослале по пармаците. Ех да можам. Да можам да ги разбудам подзаспаните, да ги презирам суетните, да ги осуетам шетните, да ги подисправам безрбетните, да ги оживеам безутешните, да ги охрабрам колебливите и денешните и утрешните. Ех да можам. Ех да можам да ги оспособам неспособните, за веќе да не ги онеспособуваат способните, да можам да ги пофалам подобрите, да ги пречкртам вечно подобните, да успеат во животот и оние подробните. Ех да можам. Ех да можам да ги насмејам на мќорите, да ги затворам на подолго злотворите, да ги неутрализирам оние негативните, да ги платам најскапо хуманите позитивните, да можам да ги врамам распејаните насмејаните, да можам и насмевка да ги донесам и на најтажните, со збор убав и со љубов, да ги победам и најснажните. Ех да можам. Да можам да ги сторам поскромни важните, да можам да ги разобличам важните, да ги одвратам зонамерните, да ги отворам лицемерните, да ги посочам подкупливите, да ги припитувам дивите, да ги преобратам кривите. Ех да можам. Ех да можам да направам дом светол за сите да бидат сити, и во Охрид да бидат сити, како они од Париз и од Њујорк сити. Ех да можам да направам леп топол за сите, чаша вода, чаша млеко и гнездо од љубов безмерна. Ех да можам. Ех да можам, да можам да направам влада од мед и чоколада, со министри, вкусни ко бомбончиња, ко колачиња, сите дечиња бидат со насмеани обравчиња, со преполни джепчиња, со претопли рачиња, да можам да направам дом, топол, за сите сирачиња. Ех да можам. Ех да... Да посејам топлина, за да никне зада.
грев да можам да направам, да не се разликуваме црни од бели, ни бели од црни. Сите да сме исти, сите чесни, честити, срдечни. Да можам да направам најдобрите, да се вечни. Ех, да можам. Ех, да можам, но не можам. И толку тоа ме мачи, ми пречи. Зар глупоста суетата тешко се лечи? А ба сакав да ме поканаме на 100% на успешна терапија. Љуби, сакај, љубовта е клуч и за најжелезната капија. Да можам, да можам да сум некој и над него уште некој. Па да речам, доста беше. Стоп за оној кој греше. И да речам, доста беше. Правда треба и мир треба. Да не созат сите неба. Ех, да можам. Ех, да можам да сум мокна за да викнам. Доста војни и доста пекол. Љубов дајте, Бог што рекол. Љубов нека секој праќа, та нели сме сите браќа. Бели, црни, жолти, подајте си денес рака, зашто нема побогат од оној кој најмногу е сакан. Објавувам нова ера на радост, среќа и добрина. И на љубов безмерна.